Почитувани гледачи, денешниот прилог „Растение за нашата градина“ ви претставуваме едно прекрасно растение по име Лагистроемија индика. Лагерстроемија индика е вид од родот Лагерстроемија од семејството Литрацеа. Потекнува од Кина, Кореја и Јапонија. Ова листопадно дрво е со многу широка крошна, мултисеменски цветови кои се шират кога се зрели. Карактеристика на ова дрво е неговата мазна кора, која може да биде со розево-сива и сива боја. Листовите се мали, со темно-зелена боја, која наесен може да се менува до жолта и портокалова. Цветовите можат да бидат бели, розеви, виолетови или со црвена боја, чии ливчиња се свиткани. Старите дрва на ова растение се меѓу оние кои имаат еден од најдолгите периоди на цветање. Тие траат од 60 до 120 дена. Многу хибридни сорти се развиени од ова растение. Затоа, тоа може да се најде како расте во висина од само 18 сантиметри па се до 12 метри, во зависност од хибридот. Плодот кој се појавува после цветањето е во црна или кафејава боја. Кога ќе се исуши, ослободува семе во плочкеста форма. Во зависност од формата, лагерстроемија расте во форма на грмушка или во форма на дрво, на кој крошната може да биде рамна или широка. Ова прекрасно растение потекнува од Азија, но е натурализирано во САД. Но оттогаш, бидејќи неговата форма, неговата боја е со прекрасен интензитет, наоѓа до многу големи фанови на ова растение, многу големи љубители, па така тоа се распространува низ целиот свет. Големите сорти растат многу бргу и може да се насадат во еден дрворед на само неколку метри растојание. Многу од сортите на лагерстроемија се вкрстуваат меѓу себе и се добиваат различни хибриди. Американскиот национален арборетум создаде многу вакви хибриди и ги нарече по имињата на племињата на старите домородци, индијанците. Чироки е сорта со лабава форма и црвени цветови. Таскеги е хибрид со широка крошна и розеви цветови. Мајами цвета подоцна во сезоната и исто така има темно-розеви цветови. Семиноле е уште еден хибрид со медиум розева боја и така натаму. Лагерстроемија индика е доста отпорна на студено време и мраз, но предпочита целосно сонце, кога го покажува целокупниот свој раскош. Сака влажна почва, но добро се снаоѓа насадена и на посува почва, при што сака поредовно кратко полевање. На влажна почва нејзиното растење и цветање е побрзо. Со самото намалување на полевањето се намалува и самата брзина на растењето и цветањето. Инаку, некои хибриди може да цветаат и по два до три пати во една година или сезона, со тоа што после старите плодови кои се распаѓаат, се појавуваат нови. Лагерстроемија индика може да се размножува на повеќе начини. Со гранки од средно зрело дрво во есен или од старо дрво во зима. Исто така се размножува и со семе, а лесно се зафаќаат и неговите корени.